Египетот на ритмот на градот се наоѓа во едно прекрасно место во кафе бар Брус, каде што започна да се одржуваат афтерворк забави, односно попладневни матинеа или боемски денови, на кои што од самиот почеток настапува групата која што ги прави едни од најубавите забави не само во Битола, но и на секаде каде настапуваат во Република Македонија, групата Деспина. Вие сите добро ги препознавате, затоа што верувам дека сите сте биле токму на нивните забави, пред се во Рашче, корајте сега и во кафе бар Брус. Пред се, добре дојдовте во ритмот на градот, конечно да се најдеме од оваа страна на камерата, да се снимаме. Нели екипата на Тера постојано е токму на вашите забави. Што мислите ете за ови попладневни дружења или така наречени во Битола Afterwork забави? Обично се нели во петок, али сега се во среда? Па интересно е што се во среда, али има добар ефект, добар одзив, убави луѓе се берат. Во главно се многу добро. Нека продолжат вака, има ефект добар. Од каде идејата ете сите да ја формирате токму група Деспина и кога беше тоа? Па во овој состав искрено нема некој од основачите на групата, меѓутоа се собрале на Коледе, ја крстиле поро групата Фросина, после со тек на време го менали името од Деспина. И остана. И кај седе кај шодиме, викат Деспина мод Битола. Значи не од Охрид. И така некако остана Деспина, Деспина, си остана. И не се потрудивме никогаш ниту да додадеме нешто, да одземеме, бидејќи почитавме, нели, еве, вакви работи да се примеме, нокни клубови. Си остана, како што си е. Деспина, сега некојаш не звучи рокерски, меѓутоа нема врска. То си е стандардно. Имаме рокер во групата, кена па и рок шема. И, значи, почитаците беа такви, акустични. Полека, полека со потребите, со репертуарот, со зголемување на бројот на членови и нормално пратење на новитетите во градот. Млади се, веќе ние не сме млади како што бевме, ама за да направиш шема на помлади, лично керка ми 18 години ќе прави, мора малце да се консултираш со нив, така да, во главно, пратиме репертуар. Ето тоа и ќе прашував, нели што е најважно за да една група обстане 27 години со оглед на тоа што гледаме дека денес се појавуваат групи па згаснуваат токму за една вечер. Да, пред се останувањето заедно, слогата, толеранција, преминувањето преку некој работи и нормално пратење на репертуар. Што е оно што најмногу го бараат присутните ете, токму на вашите забави? Знам што јас барам, а и нашите гледачи знаат дека секогаш барам хрватски песни и секогаш морам да ги пофалам група Деспина, секогаш ми ги изведуваат најубавите пред се далматински песни. Па младите сакат се, сакат и од постарата музика, од староградската музика, што е навистина добро. А сакат и нови работи, мораме да ги пратиме нив, така да бидиме секогаш во тренд. Што е потребно за добра забава? Ете, секако тука ни е виолинистот кој што секогаш кај нас доаѓа на маса и секогаш ни ја прави атмосферата уште пубава кога екипата на Тера телевизија е токму на настапите на Деспина. Тајната за успехот е пред се преголемиот репертуар што го познава Деспина. Јас како најнов член во оваа група, година и нешто сум заедно со нив и видов некоја мака при учење на тој цел репертуар. Значи, од забавна страна, народна, мислам, народна музика, забавна музика, сега убитна репертуар. Колку ви е важна ете повратна енергија токму од публиката? Ја знам на сите ваши настапи, сите присутни пеат заедно со вас и... Па, кажано, најбитен е фидбекот од публиката, доколку немаме фидбек од публиката, едноставно и ние не се чувствуваме задоволни и не можеме да настапиме со истиот жар, односно жар со кој што треба една група да настапи на бина. Се разбира, фидбекот е број еден, кога имаме жива свирка и за наша среќа, сега за сега тоа супер ни оди, имаме фидбек, имаме добра публика, најчесто се работи за публика која што цело време не посетува. 60-70% се истите луѓе кои што сакат Деспина, кои што негуваат Деспина и благодарение на тие луѓе постојано. Тоа се разбира, пред се музиката не спомнува нас и како што кажа колегата Миле, тој повратен фидбек од луѓето кои тоа обострано задоволство и чувство и грото во групата, да речам членовите, сработиме професионално од музика,
Така да не ни представува проблем дали е денска, ноќна свирка. Секогаш прифаќаме со радост која би имале некој музички ангажман. Дали можеме да очекуваме нешто авторско од Деспина? Па може да се очекува, што во најскоро време планираме нешто да правиме, само размислуваме во кој правец, така да не бидиме во народниот, да не бидиме во забавниот, така нешто ќе измешаме, ќе се потрудиме. Можам да се присетам на забавите во FX, во еден кафе бар во Битола. Не знам колку помладите генерации ќе се сетат на тој кафе бар, но секако ги имаше едни од најдобрите забави. Што е она што денес недостига, може би, кога се забавите во прашање кај луѓето? Секако, што е она што недостига во нашиот град, а што е може би позитивната страна? Поздрав до FX, слушате, се отвори во Австралија сега, не знам дали пратите Facebook, а е поздрав до Бегот, ако не... Така е, во FX започнавме секој последен понеделник, се направи некоја шема, што е што недостига? Се знае, пред се пари да се има и секој ми во ред ми се чини. Битно е да има желба за забава, ние сме тука стално за забава. Деспине, аз ви благодарам, ќе се дружиме повторно, ви благодарам за прекрасното интервју, ви благодарам ето од моје лично име секогаш за прекрасните хрватски песни кои што ми ги исполнувате каде и да дојдам на вашите настапи. Секако се дружиме и на следните ваши забави и во кафе, барови, клубови каде што ќе настапувате. Ви благодарам на сите. Благодарам вас.